Свесни дека Македонија мора да биде исправена и ослободена од какво било заложништво, особено од заложништво од некои политички водства. На оваа историска судбина која не следи од памтивек, време е да им ставиме крај. Крај на македонските дележи, крај на македонските историски неправди. Дајте, почитувани браќа мои и сестри, да го живееме животот и да ја градиме оваа наша Македонија на здрави, на цврсти темели. Ние тоа можеме и знаеме, да ги оставиме зад нас овие политички маргиналци кои градат Потемкини села и себе убедуваат дека ние не гледаме, дека не знаеме што работат, дека ние сме слепи, но ова е време кога конечно вистината за Македонија ги разоткри и сега можеме слободно за овие Потемкини села кои ги направија тука околу нас да кажеме: царот е разголен. Мили мои браќа и сестри, нашиот бунт против овој закоравен бивш режим нема да престане, додека буквално не го тргнеме од нашиот живот секој заостанат коров што тие го посеја во Република Македонија. Ние како Обединети за Македонија на овие локални избори му дадовме поддршка на лидерот на СДСМ Зоран Заев, на човекот со лавовско срце. Му дадовме поддршка затоа што проценивме дека тој ја има таа сила и знаење да го сруши Груевски и фамилијата, да го заврши започнатиот бунт на Обединети за Македонија со триумфална победа на која сите ние денес им се радуваме. И очигледно дека нашата проценка беше исправна, но сметаме дека треба уште да помогнеме во таа борба. Реков и пак ќе речам, сега не е време да се натпреваруваме и докажуваме кој е лево, кој е десно, кој е во центарот. Сега сите сме држава, сите сме Македонија и треба да бидеме обединети во таа борба, како што сме ние во Обединети за Македонија. Да сте ми живи и здрави, браќа и сестри, заедно обединети одиме во нови победи за нашата единствена, вечна и бесмртна Република Македонија.